Здраво, другари, на сите. Денес успеав да направам уште еден флип. Значи, за некои си 24 саат успеав да направам флип од 5600 долари, 0.114 биткоин. Само и само поради овај линк. Значи, декември 14-ти, кажуват Cardano, price size 30% T-Rally, triple bottom setup. Значи, гледајте, шо се случува. Овакво нешто, јас сум толку време у Кардано, неам видено. Значи, ако се случише да пробие, ќе беше лошо за Кардано и Кардано ќе завршише на... Јас извинувам за преходните видеа што беа толку гласни, ама имаше луѓе што се жале дека не се слуша, па затоа ги направив толку гласни. Сега па и биле многу гласни, така да... Нешто другари на кафе шема и без тоа, ако седете, значи, по-добро ќе се слуша. Значи, ако паднеше Кардано под тај сапорт, гледате дека ќе беше катастрофално, поради тоа што дека беше точно сега да видим само. Еден 63. Тека беше текстот, точно да видиме само. Опа! Значи, ако паднеше да го пробиеше тај сапорт, ќе завршише на... Ајде го тука. Ке завршише на 0.674, че на 67 центи или на 78. Што ке беше катастрофа, ке продаде ја сите кои што го држат Кардано. Значи сите, буквално, китовите, може да го изиграат тоа, ама гледаш не го направи. Зашо? Затоа што имат огромни милиарди унатре, значи имат него си 43 милиарди. Нема сигурно да го направат тоа. Ја бев 100% сигурен дека нема да го направат и благодарејќи на тај линк, што го прочитав на декември 14-ти и сите тие работи што ги читам, нели, Кина, тоа ке се случило, Кина, во ке се случило, овие во Америка Конгресот ке засадавал, ке имало разни драми и едноставно знам дека биткоин ке падне и да не падне, значи ако се држи на таа сума, ја можам да го флипнам у Кардано. Е, и решавам да пратам на 15-ти, еве тука сметки нема криње. Еве на 12-ти, 15-ти у 4 бул са вајле видов дека драмата почнува. Кардано беше паднал на 1.21, ама јас не можев, нели, додека го префрлам во му требаше 45 минути. Че биткоин не е нешто како што кажав за кафе шема, толку брзо да успеете да го префрлете, а не можам да го држам на KuCoin. KuCoin, мојата базна станица е Gemini. Ја не можам да си дозволам да држам такава сума од биткоин на KuCoin. Едно е што нема ликвидност самата берза. И за мене е најсигурно у Америка да трейдам, затоа што немам аксес до Binance.com. Binance.usa најискрено е shit exchange у Америка, со нема ликвидност, едноставно не може да трейдат и да правите флипови. Значи, префрлувам му 4.5 сабајле. Опс, не е това. Да, тука. Префрлувам му 4.5 сабајле, 4 биткоин од Gemini. Стигнува дури у 5.5. 5.10. Значи, минувам ги за... Да, у ствари ќе пуштам видео. Значи, минувам ги за... Ако не се лажам, ово е тоа видео. Оп. Значи, минувам ги за 4 биткоин за 190.533. 190.533 долари. Значи, тие луѓе шо, нели, наостопно обвинуват дека на среќа сум упаднал у крипто, луѓе ово е више, минам 100.000 долари у флипови. Значи, штета шо... Видеото од еден цел флип од биткоин ми е избришено и од 16 етериум. Тоа видео не можам да го најдам. Значи, тука го префрлувам. Тука го префрлувам. Следам ја цената. Оп, значи цената на биткоин е више 47.572. Мене вопште не ми е битно. Битно е, тука што го испуштив тај гледате, 1.23. Значи не успеав на... Беше 1.21, додека уклучив.
веќе уйде на 1.23, ќе направи многу поголем профит. Че мене не ми битно биткоин на која сума ќе го продадам, само да не е претерано и проценти разлика меѓу биткоин и кардана. Иако знам дека на полог период, кардана е многу повише паднан, некои си повише од 60%. Значи, тука го местам и погледнете тука, некои си доста време не можам да го програмирам да купе. Е, тука ја гледам цената, пресметувам. Чисто 90 000. Тука местам на 1.23 да купам за 4 биткоин, да купам кардано 153 345. Пробам. Едноставно никој не ми продава, се не можам да ги купувам овие едно по едно. Мислам, не можам да ги купувам сите овие едно по едно. Значи, тука ставам, гледате, успева само да испуне 2000 3000 кардано ми продават. Мислам дека доке 9000 ли ќе отидеш или значи, а не, 6000 успевам. И е, гледате колко, шо е разликата, на Binance ако беше ово, то ќе го испунеше за стотинки, не секунди. Че гледате тука Field, 6000 ми имат продадено на таа цена, јас шо сакам на 1.23. То го дава тука да не се сбркате 0 точка, нели отива спрема биткоин. Значи биткоин, 4 биткоин ги минувам за кардано, тука ќе забрзам. Че тука неколку пати пробам да ја преместам цената. Да не се ценкам сега, например, првично за тие пари ќе купев 193 000, ако успеев. Не, 154 426, па после ми падна дури на 154 345 кардано, ја не се лакувам тука за 100-200-300, па успеав за 154 биткоини да сменам за 154 128, ако не се лажам, кардано. Е, тука гледам цена, оп, успевам дел. Значи за 2.42, видим дали целостно успеав тука ново видео или друго. Да, еве тука, бум, успевам на 1.23 да сменам 154 120. Значи правам флип от 4 биткоини, вредност от над 190 000 долари, правам 154 128 кардано флип на 1.23. И сега, тука гасам тоа видео, пуштам го следното. Значи, шо се случува, имам... Опа, тука много бързо. Имам 154 128 кардано. Шо се случува? Биткоин цената не се беше качила много. Мислам дека има тук видеото колко е. Значи, гледате, ово се качува на 1.3. Да станев един саат порано от спање, гледате тук от десната страна доле. Значи, от тази момент, ако успеам... А защо се смени самата боя? От тази момент, ако успеем да сменам, значи гледате ли, 4 биткоин, кои што съм ги направил флип, за тоа шо кардано много по-бързо се враќа нагоре у проценти, беше се върнало 6-7% спрема биткоин. Додека јас станав, додека уклучив, додека нели, се логирав, он више беше падал на 5%. Че ја место 4.15.7, шо е некъде повеќе од 7 000 долари, јас не се лаковам, ја го направив, одма, седнувам и купувам. Тоа е разликата меѓу мен и другите. Ја не се коцкам со пари, затоа што ти може одма у секундата да рече, еве, некоја глумица какова ќе уложува у биткоин денеска или некои позитивни информации, биткоин може да литне 10%, 15%, а кардано да стане доле. И ја да загубам тие 4 биткоини, да ми бидат само 3, да може да ги флипнам, па ја имам план Б, план С, не може да ги заглавам, знам шо правам. Знам кои други коини, кои што се многу паднани за 20-30%, можам да го флипнам, како пример од преходното видео со Гала. Видете ли, заглавив го Етериуму, управив го со Гала. До душа ово веќе 6 или 7 флип го правам. Не сум заглавил, гледате тука го програмирам на 1.31, мислам дека нема. Де, еве тука е 4.15, гледате ли? Ама, едноставно, нема никој да ви купе на таа сума да ви го смене. Джаве си фантазирав, тоа стоеше тука сега, гледате кој цел час. Тука го пресметувам 0.15, ако успеев да сменаме 7327 долари ќе направев профит. Али едноставно, тоа го сега сметам
От долари, иначе аз не се борам за долари, аз се борам за биткоина да го съберам. Значи тук пробвам, никой няма, гледайте, сусавати да ми продаде. Кемотам. Никой няма да ми продаде, стоя компютъра, няма да изпълнува и тук више почнува да, нали, да ме загрижва факто, дека то е преголемо време, да никой няма ликвидност, никой не да ти продаде за тази сума, не се будали. Значи тук тия се ценкат, разбираш, за ово се мали играчи, кои шо секои 1, 2, 5, 10 кардано за ниф е много. Че они ги стават на стейкинг реворд. Гледаш, аз съм за овия кит, гледай кой са най-големите суми. 4 000, 12 000, 5 000, 665 000, аз съм со 154 000 кардано. Я дори за мал процент можем да влияем на некоя мала сума, не на голема. Е, тук го програмирам, изключвам го сега, ако видиме. Да, тук го изключвам. Значи, откажвам се от 0.15 биткоин, решавам 0.11, така ми е доволно. Тук мислям дека го попунува целио или не. А да, бум. Е, тук, значи, успевам на... На коя сума е? На 1.3. Сега они се борят за тия центите. Тук не ги покажа. Значи, например, 1.3, 2, 3, 4, що не е малко. Тук сбориме за 500-600 кардано или... Ама аз него надам. Не ме интересират. Мене ме интересира, що по-бързо успеям да го направим тай флип, пред да се случат позитивни вести. И да... Гледаш, тук се борбата е 4, 0.11 9 лике, 0.11 5 лике, 0.11 4 лике, то все пак е илядарка. Да не се лажем, значи може да е и до илядарка, може да е 500 долари, може да е 700, ама към мене нема. Значи то ми е на профит, нема тук да се лакомам. Поради това, що можем ти 11 да ги загубвам за секунди. Я никой не съм се куцкал, всеко ще играем, как ще гледате, 6 пати подред си играем точно на тия позитивни и негативни вести и какво ще знам да ги прочитам чартовите, точно гледате, знам да е тук на мало и тук успевам да купам, сега ки видите, 4 точка, бум, завършва, 4.1123, значи 4.11, некои 5500-600 долари на тая цена, че вракям си го 4-те влога от биткоин. Вракям си го. Вракям си го целия влог от биткоин 4, ти ги върна после на самата берза. И гледате, правим печалба от 0.1123. Ако на сегашната цена пресметам 0.11, колко беше 11, 2, 3, мислям цялото ги окупирам, защото тия имат улога задните. Значи ке биде 5524 долари сум на профит на оваа цена. Ще ке видим сега дали ке уложим лакси или ке ги чувам. Значи е още един флип, ви покажав. Защо е бидно ви викам дека 4 години трябва да трупате? Ако вие натрупате биткоин, ако натрупате кардано, ако натрупате етериум, ако сте силни, вие гледате ли колко може пари да правите от флип? И па целият кардано да ви стоя, и па целият биткоин да ви стоя, и па целият етериум да ви стоя. Че аз с овай флип днеска, виж си върнав целият влог от тоа шо уложив у The Walking Dead Empire. Да, в уствари, шо сборам аз там уложив 3. Значи си върнав дел от влога от Walking Dead Empire, от играта. Че полека са тия флипове, гледайте. Тука на 20 март направив 5000 долари у кардано. На ноември 11 направив 5000. Сега не се кявам тука дали е тоа видео со 6000 плюс. На едно от моментите, що ги бев снимал, бев направил два пъти по 5000. Значи на ово направив 8000 долари флип. На ово направив 5000 долари флип. И на ово направив 5600 долари. Гледай, исто! 5600? 5500, гледате ли? 5600. Значи, тай систем, вижте го познавам, 100% знам да го прочитам, и да го предвидам, коя му е самата граница. Доказ, е, другари, флипови. Значи, я не съм му
крипто на среќа, кој што милува да кажуват од другите групи. Е, сега за жал, треба да ставам да се пуне самио маус, откажува. А не, да, самио маус, немам батерија. И тоа се случува. Значи, немам батерија, али не е проблем. Значи, успевам да... А, имам некои проблеми со... Валя со маусо, или не е можна, или немам батерија, или имам проблеми со програмата. Значи, другари, еве, кај мене, јас ќе бидам пресреќен, сум кажал да не повторам, само да имам дали се снимат, имам некои технички проблеми. Јас ќе бидам пресреќен да луѓето прават пари, дури од шиткоини од маме, ама држете се у вашите групи, со тие профити. У мојата група е цел луѓето да ги научам да 4 години бидат у криптосвето, да натрупат јаки портфолија и после 4 години ќе почнат да ги сваќат тие позитивни и негативни информации, да ги гледат тие чартови. Ово се е шпанско село. И за мене беше шпанско село пред 7 години. Прв пат кога видов во Мајами, па го изгасив, па се врнав после една година. Али после ќе почнете да ги разбирате вие. Овие чартови се толку лесни. Можете и видео да гледате. Ќе почнете да ги разбирате тие трансфер, тоа е смешни опции. Што тоа е толку лесно. Од две видео да гледате, ќе научите трансфер, депозити, withdraw и како да ги програмирате, да ги местите. Тоа е толку лесно. Само ви треба да се опуштите и да гледате видео. Што повише видео гледате, што по-добро за вас. Значи, е, другари, тоа е тај профит. Galaxy е, гледате. Уште го чувам профитот тука од 8000 коини. У мейн акаунт имам уште, значи, гала. Е, тука имам уште 6000. Значи, другари, гледајте ги овие видео. Направени се намерно на аматерски. Пошто ја не може да ви учам да се коцкате за вас, тоа е коцкање за тоа што вие немате 4 години искуство у крипто. Значи, гледајте другари да ги гледате видеата и да ви улезе у глава, да почнете ги сваќате тие работи. Значи, најбитно е да трупате крипто 4 години, 4 години да пратите тие позитивни и негативни информации, за да во иднина уживате. Значи, многу е лесно и просто. Ако можам ја не сум експерт по математика, немам нигде завршено школу за трейд, немам тие сите луѓе кои што ме контактират, мислат дека кој знае ја на IT, кој знае каков економски сум завршил. Другари, никаква школа ја немам завршено од тие сектори. Значи, сам од YouTube и од Google се ги научив сите овие работи. Како да купувам, како да трейдам, никој не сум го питал да ме учи. Значи, се е на Google. Единствено од информација што имам прашено е за акси и за други игри, некои луѓе што ги имат играено, да ми кажат искуство, да ми кажат дали функционира, дали повеќе информациите си биле за Discord, ти знаете, јас стоам на дистанца од Discord. Значи, повеќе информации биле на Discord. Другари, еве ви уште еден флип од 5500 долари. Уште еден флип. Само за вас го ставам да ви покажам, иако не планирав да правам флипови. Значи, многу луѓе скептици од тие други го перат мозок од групи дека јас сум преварант, јас сум ги лажал луѓето да играат акси, луѓе е уште еднаш како ви давам и брифинг. Гледајте ги, овие луѓе, колку прават SLP, кој се разбира, кој има време, гледајте, значи, менеджер Јован е на 2699 SLP, во ММР, 21 SLP од борба, Никола е на 2307, 21 SLP, Горан, Мафа му е надимак, 2200, значи 21, Апостолов сега е паднан, и он беше 21, Манев, 18 SLP од борба, Воена Горан, вториот профил успева да го каче на 18 SLP, значи Каровски, значи гледајте луѓето, какви резултати имат, гледајте на кој мамара се. И тука се новите, кои шо се уште на... имат многу послаби акси, што се вика другите уште се на почеток. Значи, гледате ли кој, колку луѓе само, 1, 2, 3, четворица кои шо се држат на по-ниско. Единиот ми е тест, бизи ми е другар, он тестира. Не е у екипата за да делам профит или такви работи. Значи, гледате луѓе на кој мамара ми се држат тие 30 играчи. И планирам уште луѓе да укарам. Што е повеќе, гледате тука, сега е нападнан, гледате тука лево, е паднан SLP. Значи, тие луѓе не го продават, ќе очуват со сигурност до 0.6 до 0.8 и 0.25 кога ќе скочи ленд геймплей. Пошто цел крипто е паднан.
Луѓе збореме за, ако повеќето играчите не веруваат у SLP, што е лошо, немат време да гледат, не истражуват, што е негативно за нив, не е за мене. Они можат и одма да го минуват, тоа си нивно SLP за други коини, или за кеш, или за стейбл коинс. Сакам да кажам дека тие што ќе ме послушат играчи да чуват, тие ќе имат многу поголем бенефит. Крипто е, знаете, преку цела година драма, качува се паја, ако успееш да го чуваш една година, тај SLP, со сигурност, брат, ќе профитираш многу пари. Многу пари на тоа отколку да работиш во Македонија, на месечно ниво. Сметајте да играе еден просечен геймер, да прави по 6000, по 10000 или по 3000 SLP на 14 дена, сметајте да го чува една година и да го кишира после на bull market или кога ќе се дигне цената, значи он ќе има за наредната година комплетно многу повише пари за живот отколку у Македонија на тие смешни плати. Значи, ако си професионален геймер, па ако имаш и два профила да играеш, или 20 членови на семејство кои играат, ако ви бива, ако имате време да истражувате и нели желба дека сте ги уложили парите, другари, со сигурност ќе правите повише пари за 3 саата зборам. Че вие на работа одете од 8 до 12 саат, играта се завршува 20 енергија за 3 саат. Што е, да не ја филозофирам, е, и тука акциите кои што се, како што гледате, ово е 1366 SLP, што сум го поделил со друг играч, е, и другите акции кои што се купени, треба да бидат разделени, и тоа е тоа во видео. Поздрав, другари, не заборувајте да го изгледате, гледате колку флипа успеав да направа. Чекам ги, другите од тие шиткоини, од тие етируми што се фалат, не на мен да ми покажат, нека си ги покажат у групите, нивните групи, нека си ги покажат тие портфолија, нека си ги покажат, еве портфолија не мора да покажат, нека си ги покажат, нели, да не ги хакират, нека си покажат тие тредови толку што ги зборат на кои суми се, нека ги покажат, нека презентират, не на мен да ми докажат нешто, туку да научат тие нивни тамо следбеници, колкото они успеват у една година флипови да направат и на кои пари и на кои коини. Значи, поздрав, другари!